Вечерва во 19:30. Керим го сакаше ова. Одам на дното од пеколот. Му се остварува желбата. Види, Хулија, има нешто што ти не можеш да го видиш. Керим е многу себечен. Ти не го гледаш тоа. Ке те повреди. Хулија, душо. Тато. Ние за неколку дена ќе се сместиме во свој дом. Одете си тогаш, ајде. Никого не сакам да видам овде. Се изморив. Толку од мене. Се преморив. Вечерва во 19:30. Ќе ми ја испееш ли уште еднаш таа песна? Многу ми треба. Животот не е песна.